проектот Здравје за сите на Министерството за здравство на Република Македонија, кој трета година се реализира низ општините во државава, покажува одлични резултати и позитивни оценки од страна на граѓаните. Денеска во Кочани на летната сцена на Центарот за култура Бели мугри, екипа од Кочанскиот здравствен дом вршеа превентивни прегледи за граѓаните. Денеска сме овде со програмата Здравје за сите, значи вршиме превентивни прегледи како што е мерење на крвен притисок, мерење на гликемија во крвта, висина, тежина, даваме совети на луѓе, даваме совети за терапија, за исхрана. Промената на времето и температурата најмногу ја чувствуваат хронично болните, затоа лекарите советуваат. Со овие нагли промени на телесната температура се препорачува, посебно кај хронични болните, да си ги примат редовно терапијата што е препишана од своите матични лекари, да внесуваат доволно течности, ако немаат потреба да не излегуваат кога е топло, значи и да одмараат по можност колку што можат повеќе. Вакви прегледи се вршат и во останатите општини од регионот, сѐ со цел да им се помогне на граѓаните, особено на повозрасните.